Целта на денешната пресконференција е да информираме дека за жал на територијата на град Скопје има појава на нови случаи на морбили, односно на мали сипаници. Има 12 нови случаи, од кои што 6 се дефинитивно потврдени со соодветните анализи, за останатите 6 за кои што има типична клиничка слика, анализите ги очекуваме во текот на следниот ден. Ова е причина зашто денеска прогласуваме епидемија на морбили, односно мали сипаници на територијата на град Скопје и сме приморани да согласно членовите 56 и 57 од Законот за заштита на населението од заразни болести, од утре донесеме привремена мерка, а тоа е забрана за носење на сите деца кои што не се вакцинирани во градинките. Добра и стрекна околност е што училиштата во овој период не работат, се уште трае и ќе трае во следниот период распустот на некој начин ни олеснува оваа работа. Работата имаме под контрола, се прават увиди во сите вакцинални пунктови на невакцинираните деца. Иако тоа го почнавме пред 2 недели, за жал од вкупно 15.000 невакцинирани деца со повиците од вакциналните овој пунктови, само 310 се вакцинирани, што е исклучително мала бројка. Морам да потенцирам дека во околните земји епидемиите се уште траат и во Србија и во Романија. Станува збор за исклучително опасна и смртоносна болест. Во Србија имаше преку 30 умрени деца, во Романија бројката на мртви деца е околу 50. И ние тоа овде не сакаме и нема да дозволиме да се случи, затоа преземаме вакви радикални мерки уште сега. Новите случаи се детектирани во различни општини во Скопје, станува збор пред се за деца, меѓутоа има и возрастни, и мора да кажам дека сите нови случаи се невакцинирани лица, односно деца од МРП вакцината. Ке дозволам на представниците од Институтот за јавно здравје, понатаму представници од Центарот за јавно здравје и представници од Државниот санитарен и здравствен инспекторат да кажат со кои мерки и механизми ние ќе се послужиме во следниот период, за да видиме и за да утврдиме дека оваа мерка правилно се спроведува и се почитува, заради тоа што секое непочитување е дополнителен ризик по здравјето на целото население со оглед на исклучително малиот опфат со вакцинација кој што го детектиравме, посебно по деталната анализа во следниот период, и ќе ги превземеме сите мерки кои што ни се на располагање, сите инструменти кои што ги имаме, да го спречиме дополнителното ширење на оваа смртоносна болест. Само би сакал да ве потсетам за ова заболување, дека Македонија не се соочува за прв пат со овој тип на заболување и со овој вирус. Во минатото, пред 1972, кога е воведена оваа вакцинација, имаше неколку огромни епидемии во Република Македонија со повеќе од 12.000 заболени лица и преку 1250 смртни случаи. Фактот дека заболувањето може да направи проблеми на човековото здравје, во смисол тешко запаление на белите дробови, тешко оштетување на централниот нервен систем, го става како едно од најтешките заболувања во детската возраст, а поради фактот дека е високо контагиозно, со контагиозност од околу 80%, и вирусот се пренесува од човек на човек во многу краток временски период. Значи, нема потреба да ви објаснувам што тоа значи во затворен колектив, каде што имаме еден куп деца подлежни на овој вирус, а не се вакцинирани. Нивниот систем имунолошки, бидејќи не се вакцинирани, лесно го прибира овој вирус и лесно се заболува. Компликациите може да бидат многу тешки. Министерот кажа дека во Србија, Бугарија, Романија владее веќе огромна епидемија на ова заболување, со повеќе од 5000 заболени лица. Не смееме да дозволиме да ни се повторат овие држави. Ние реагираме на време и промптно со оние методи кои што ни стојат на располагање. За некого се може би прифатливи, за некого не. Меѓутоа, министерот може да наложи да се спроведат одредени противепидемиски мерки, тоа се викаат профилактички, хигиенски и противепидемиски мерки.
Министерот заедно со колективот што е околу нас ја превзема целата одговорност дека овие противепидемиски мерки ќе вложат со плод. Меѓутоа, ние треба да знаеме два факта кои што се одговорни за ова. Прво, нискиот опфат со вакцинација во периодот што е позади нас, па и во минатата 2018 година. Не може да се очекува да се има добар опфат ако имаме во народот антивакцинална кампања од лица кои што се некомпетентни, нестручни, кои што лица пропагираат некаква замисла дека детето треба да проводи и прозборе, па тек тогаш да му се даде вакцина МРП, што е скроз медицински неоправдано. Втората работа што сакам да ја кажам. Што ќе ни се случи доколку имаме низок опфат како што беше ланската година плюс минус околу 70%. Ако се родени во Македонија 20.000 деца, а имаме опфат 70%, 30% остануваат невакцинирани. 30% на 20.000 се 6.000. Замислете десетина години наназад по 6.000. Имаме голем број на инфективен материјал околу нас вирус, а исто така имаме лица кои што се осетливи на овој вирус. Значи, ве молам да се населението свати. Епидемијата ни е на праг, тоа е прва работа. Втора, епидемијата од околината може да се пренесе, а ова се единствените мерки кои што ние можеме во моментот да ги предложиме.